До 13 часот најмногу дожд има во западните делови, но се уште не се некои големи количини. 6 литри на метар квадратен наврна воден талог во Тетово и Пожаране, 5 во Лазаро поле, 2 во Маврово и Гевгелија и на другите места се 1 или помалку од 1 литар на метар квадратен. Значи, до крајот на денот, како и во прва дел од ноќта, ќе се задржи облачно време со повремени врнежи од дожд, на планините врнежите ќе бидат од снег, и таму се очекува изголемување на снежната покривка за 10, па можно и до 15 сантиметри. Ќе продолжи да дува умерен на моменти засилен ветер од јужен правец. Врнежите се очекува да бидат нешто пообилни, односно пообилни да во западните и во југоисточните делови од нашата земја, каде локално се очекува да наврнат до 20 литри на метар квадратен. Утре во првиот дел од денот, односно предпладне, се уште ќе биде облачно, со локален повремен дожд, особено на исток, крајниот југ, па и крајниот запад, би рекла, но веќе попладне, врнежите престануваат и облачноста постепено се намалува, за да веќе во вторник имаме пријатна стабилизација на времето, значи повеќе сончеви периоди, без врнежи, како и пораст на дневната температура, но веќе од среда, повторно, нашето подрачје ќе биде подлијање на нов влажен бран од запад, и локално се очекуваат и во овој ден да наврнат околу 20 литри на метар воден талог, нови врнежи. Кога ќе има стабилизација на времето? Сега за сега, според овие податоци, стабилизација некоја, како што имавме минатиот период, не се очекува.